граѓаните сигурно знаат дека овој референдум го распише Општина Гевгелија со едногласна одлука на сите советници. Стално ја повторуваме, ќе ја повторуваме уште многу пати, со едногласна одлука за кампања против отварање на рудници. Денеска, еве, неофицијално може да ви кажам дека во Општина Гевгелија излегува некаде над 70% од вкупниот број на избирачи. Тоа со еден збор значи празник на демократијата. Не ги знаеме резултатите, ќе ги добиеме покасно, но морам да ви кажам дека лично јас се гордеам што живеам во овој град. Граѓаните на Гевгелија покажа на каков и на кој начин се решаваат прашањата кои се од суштинско значење и екзистенција. Не може за овие прашања кои што и Уставот гарантира чиста еколошка средина, воздух, чиста вода, да се решава на политичко ниво. Тоа не може да го решаваат експерти. За тие прашања може да одлучуваат и одлучуваат само граѓаните. Граѓаните Гевгелија денеска со ова излезност недвосмислено покажа луѓе каква ќе биде иднината на нашиот град. Ние одлучуваме, не може никој друг да одлучува. Посебно за ова прашање, а тоа беше прашање за отварање, можност за отварање на рудници, за експлоатација на злато и бакар, за такви прашања немој да помислувате повеќе без да ги прашите граѓаните да окажат својот збор, да окажат своето последно.